Денес на мое огромно задоволство и на задоволство на сите наши граѓани од општина Ново Село го поставуваме камен темелникот на изградбата на нова спортска сала токму овде во Колешино. Проект кој што беше долго баран од подгорските села во нашата општина, затоа што подгорските села се малку подалеку од централното населено место во општината, каде има спортска сала и услови. Сега и нашите дечиња од подгорските села ќе имаат можност и услови да спортуваат, да се надградуваат и да се развиваат правилно во спортски дух. Чест ми е што токму на денешниот настан присуствува и премиерот на Република Македонија Христијан Мицкоски, со чија поддршка и помош за сите нас, за општините, се обезбедени средствата. Како што кажав, овој проект го чекаме повеќе од 20 години и еве дојде да го дочека светлото на денот благодарение на обезбедените средства преку владата на Република Македонија, преку унгарскиот кредит, да ние како општина Ново Село добиеме вака значаен проект да се отпочне, што во суштина претходно не беше возможно без ваква поддршка.